Работата на целото судство и правосудство не е како што треба и тоа го кажуваат и оценките во сите домашни меѓународни анализи кои се прават. Истакна пратеникот од ВМРО ДПМН Пеце Милевски на Собраниската комисија за политички систем и односи меѓу седниците, каде се најдва извештаите за работа на судскиот совет и на јавните обвинителства за 2023. Недовербата во правосудниот систем во државата не е поради тоа што пратеници политичари зборуваат за тоа како судат судиите и судовите и како работат обвинителствата. Недовербата во судството и во правосудството е од тоа што одредени луѓе кои што направиле или не направиле некаков криминал или некое дело ситно, како што сака народот да кажува за 10 кебапи ке те осудат кој знае колку години за не знам дел, друго дело во кое што се договориле меѓу нив судијата со обвинителот се осудуваат луѓе на една година е сторен тежок криминал или се фатени во подкуп. Значи, народот сака од нас како пратеници, како нивни представници, народни представници тука да го пренесиме нивното мислење, нивниот глас, нивното размислување. Народот не верува во судството и довербата во судството е на 3% токму поради тоа што одредени луѓе настрада или страдаат поради тоа што меѓу себе се договараат. И за мали ситни дела се одговара многу повеќе, а оние кои што прават сериозни криминали некако се слушаат помеѓу нив судии и обвинители и се договараат. Милевски истакна дека не е точно тоа дека недовербата во правосудството е заради критиките од јавните личности, туку тоа народот го гледал. Во своето обраќање тој забележа дека во салата ги немало луѓето од опозицијата. Но исто така може да забележиме дека во салата нема луѓе од опозицијата, ги нема луѓето кои што некогаш може би биле ваши пријатели и така натаму, и тоа исто така симптоматично и чудно, зошто не се тие тука, дали може би биле дел од луѓето или се препознаваат во тоа како судскиот совет, е вашата претходничка си заминала, па кажуваше дека под одредени притисоци, па не се кажа, тоа секогаш останува завиено, она што го каже и претходниот колегата и Ковачки и така натаму. Значи, нив ги нема тука. Дали биле дел, некојаш може би тие од некои притисоци што ви ги правеле, па затоа ги нема исто така останува. Една дилема, како што се е некако дилема и не се кажува вистинската реалност, зашто имаме вакво правосуден систем и зашто се вакви ситуациите по судовите секаде. Милевски укажа дека овој пратенички состав на ВМРО ДПМН има сериозна поддршка од граѓаните и додаде дека тие во својата програма се обврзале на длабоки реформи. Се обврзуваме за независно судство, комплетно слободено од стегите и влијанијата на извршната власт, преку системски решенија и трансформирање на правосудните органи во вистински независни, транспарентни, одговорни и ефикасни субјекти кои што мора да бидат темел на едно нормално демократско општество и да се обезбеди сигурност на секој граѓанин во Република Македонија. Како тоа да се направи ако не со корените реформи во судскиот совет, една од најважните институции во македонското правосудство. Со што како сме забележувале како позиција во однос на функционирањето и претходно и токму во извештај го потврдува и тоа пред нас. Станува веќе дегутантно и крајно разочарувачка бројката од 3% доверба, но за жал таа е вистината и тоа се факти и од тоа нема бегање. Обврзани сме пред граѓаните да преземеме системски решенија за трансформирање на правосудните органи. Тој вели дека од извештајот се гледа дека во континуитет неефикасноста на судскиот систем расте со околу 3000 нерешени незавршени предмети постари од 3 години. Вели дека самиот судски совет во извештајот најголем дел од судовите ги оценил како неажурни.